Во делот на политизацијата на спортот. Значи, политизацијата на спортот не значи дека фудбалерите на ФК Пелистер треба да играат со маици на ВМРО-ДПМНЕ. Не значи дека се членови на Унијата на млади сили. Не значи дека ние овде треба да оценуваме дали тренерот бил добар или лош. Или биле играчите добри или лоши. Никој од нас не навлезе во таква дискусија. Меѓутоа, политизација на фудбалскиот клуб значи, кога вие ќе победите и имате наредниот ден прием во кабинетот на градоначалникот. Тоа е политизација. Кога од партиска говорница ќе најавите дека вгодина ќе бидете шампиони на Македонија. Тога партиската говорница не е институција. Не е партиската говорница институција. Значи, од партиска говорница, кога ќе најавите како претседател на општински комитет, дека ова ќе биде вака и дека ние ќе играме, тоа е политизација на спорт. Никој не спомна овде какви, дали играчите биле во вакви или онакви дресови, не знам како. Не го спомнуваме тоа. Меѓутоа, политизацијата во овој дел, значи, она беше страшна. И затоа зборуваме за политизација.